Почитувани граѓани, покрај сите пофалби и признанија од функционери од земји членки на Европската Унија кон Македонија, само Филипче и Радев на иста линија бараат уставни измени. Сите од Европската Унија со внимание ги следат реформите на македонската влада и ги поздравуваат, велејќи дека сме лидери во регионот, само Филипче и Радев велат единствена реформа се уставните измени. По долго време коленичење и лековерност од страна на властите предводени од Социјалдемократскиот сојуз, сега европските претставници гледаат државнички пристап од македонската влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, и велат дека заслужуваме предвидлив европски пат. Само Венко Филипче и Румен Радев не сметаат така. Но мекото ткиво предводено од Филипче и Социјалдемократскиот сојуз ја отежнува работата. Само тие се на иста линија со Радев и Бугарија, а на бугарските власти тоа им одговара. Наместо да застанат зад македонските интереси, тие спремаат уште поголемо предавство. Ги прашуваме Социјалдемократскиот сојуз и Филипче, уште што повеќе сакаат да направат за да им наштетат на Македонија и да бидат запаметени во историјата како најголемите предавници на татковината. Ви благодарам.